Dobrodojavte vo ušte jedna emisija Milenko Nedeljkovski show, 10. vo ova 16. sezona. Sezona 2020-2021. Se nođeme vo denovi na brojenje, prebrojuvanje, dobrojuvanje, priznavanje na glasovi vo ramtките na izborot za predstavitel na Sjedinjene Amerikanske Države. Во време кога никој никому не признава победа, ниту Доналд Трамп, ниту Џо Бајден, еден на друг, и кога секој всушност прогласува негова победа, односно водство, односно највака некако спастрено сите е Пенс, кој вика патот кон победата. Не победа, току патот кон победата. Денес, овие денови во Зејкини Скопје, постојано ми паѓаат во очи онија слики на луѓе понижени кои се наоѓаат во редови пред банки и мора да чекаат надвор. Летоска тоа беше на плюс температури, на сахарски температури, еве како доаѓа сега ќе биде на минусни температури, со маски, во ред, со таму некој редар кој ги поредува и така натаму. Една понижувачка слика, една понижувачка атмосфера, тоа е клиент на банката. Тоа е човек кој своите пари, значи своите пари ги ставил во туѓа банка, банка која со неговите пари работи и треба да го третира како господин, како клиент, како газда на неговите пари, а тоа е значи и делумен газда на целата банка. А всушност банката сите банки одред. Зборувам за големите банки, Комерцијална, Стопанска, Скопје, како се вика, Тутунска, Халк, Малк, тие големите, ги третират луѓето као марва, као стока, наместо као господа. Ако влезеш кај директорите на тие банки и да правиш друг муабет за Америка, например, или за Исток, Запад, Кина, Русија, Америка. Ќе ти рече, знаеш што, Америка е Америка, тоа е држава, тоа е ова, ние гледаме кон тад, ние на нив да се нив да ги копираме, на нив да се угледаме и така натаму, се е во ред. Меѓутоа, банките во Америка го имаат решено овој проблем да не се чека ред пред врата, бидејќи имаат свој drive-thru banking. Значи, со ауто застануваш просто, со ауто застануваш на шалтер и шалтерскиот службеник е онака како на во шалтер, како на наплатна рампа на патарина. И ти си седиш у кола, тој си седи у шалтер, никој никого не чека, надвор врне, дува, сонце, тебе ти работи климат. Drive-thru banking. Единствените два drive-thru обиде во Македонија. Беа Макдоналдс, оној кој веќе не постои таму на паркингот во Тафталиџе, кај поранешниот автосервис Турист, и оној кој е сега тренд во аеродром. Таму имаше drive-thru, возиш, нарачуваш сендвич, ти даваат, не излегуваш од кола, продолжуваш drive-thru. Ево Америка, во таа за која сите овие банкинг директори во Македонија ќе речат да, тоа е државата која е ова, не успеваат мајката, а биле стопати сигурно во Америка, не успеваат да се угледат на тоа. И сега во овие моменти, во оваа криза која вештачка е наметната во ред, меѓутоа постои, и сега голем дел од луѓето не се Миленко, сака да го почитуваат редот, сака да носат маски, сака да не влезат, сака и така, и затоа се малтретирани. Не се тие директори на банки или собственици на банки, било кој, не пробуваат да га применат таа американска метода. Бидејќи, еве, 7-8 месеци е веќе кризата, 7-8 месеци веќе трае ова. Доволно е мобилни drive-thru платформи да направат во, да кажеме, на, примерно, напуштени паркинзи, не онде дека има паркинг под
кај старо скопско сајмиште зад базенот, на оној пешачки мост кој од Поткале води на градски стадион, односно на стадионот Филип Тори, на арената Филип Тори или такви некои, и да постават мобилни за да можат луѓето со кола да пројдат и дури можат како банкоматите да кажеме на аеродром што се од пет банки, така и овде каде има од повеќе банки такви и може со едно обезбедување да се решат сите тие и да има drive-through banking, да инвестираат малку банките во комотитетот на своите клиенти. На крајот на криштето огромни згради имаат Нова Љубљанска банка, Комерцијална банка на Хари Костов, огромни изградурини, изградуришта имаат, каде што имаат и подземни паркинзи, и пролази, и хаустори, и така натаму, можат да инвестираат, и паркинзи, можат да инвестираат, да им направат на граѓаните, да бидат покомотни. Инаку, тоа не важи само за банките, важи за сите. Во Соединените Американски држави има drive-thru, значи, drive-thru, возиш низ, возиш покрај, возиш до, има drive-thru нели, за храна, сите можни фаст-фудови, сега веќе и slow-food, имаш drive-thru grocery, што би рекло самопослуга, значи некој Жито, некој Веро, некој Рамстор, некој Tinex и така натаму. Drive-thru застануваш, дај ми кило грозје, пола кина, кило спанач, не знам што, дај ми ова, дај ми она. И да си земеш и да не мора воопшто да влегуваш и тогаш се смалуваат и гужвите, се смалува и нервозата, а дури и се зголемува продажбата. Во Соединените Американски држави има дури и drive-thru погреби. Еве да кажеме овој што изгледа големиот инцидент кој остана несанкциониран со погребот на Амди Байрам, каде што стотици и стотици луѓе нелегално и незаконски и несанкционирано се собраа, се решава со drive-thru погреб. А Бутел, акционерско друштво Бутел, има толку многу пари, а толку малку троши, толку се е гробиштето реално во најголемиот дел несредено, што може дел од тие пари да потроши веќе кога не прават, да кажеме, крематориум и оти има луѓе што сака да бидат кремирани, еве нека направат drive-thru погреб. Како е тоа во Америка? Има еден излог каде што е ковчегот и луѓето проаѓаат со колата, застанува на 10 секунди, 15 секунди, го гледа ковчегот, дали става цвеќе, има и оние што се со притиск како дугме за 2 долара, за 5, за 10, се пали сијаличка која индицира дека е запалил или купил свеќа. Така има на запад во катедралите има така, за да не ги запалат сеја со свеќи, се практично електрифицирани свеќите. И проаѓаш ни тоа drive-thru и после да го закупуваат човекот, а ти веќе си оддал почет. Еве drive-thru погреб. Меѓутоа, ние изгледа од Америка ништо не сакаме да. Судството не сака да има пороти. Власта не сака да дозволи да си купуваме слободно оружје. Сето тоа што е во Америка. Едно е исто, со Америка едно има исто, а тоа е безвластие во изборите. На кои сме ние сите сведоци во овој момент. Е сега, за да горе-доле објаснам како стои ова, бидејќи емисијава не ја гледаат само тие што знаат или што биле во Америка, или што знаат како се гласа. Има луѓе кои уопште не знаат и ги чуди. Значи, Америка е држава, една од ретките, ако не е единствена на светот, каде што секој граѓанин не гласа. Значи, нема еден човек, еден глас. Значи, нема де-факто демократија. Има така наречени електориал, изборни гласови, од секоја држава и тие се собираат. Ти треба 270 гласа за да станеш председател на Соединените Американски држави. Но сите држави не тежат исто. Од различни причини, од историски, пред се од бројот на луѓе и така натаму, секоја држава тежи различно. Флорида тежи 20 electoral votes, а да кажеме Аљаска и што ти знам, Хаваи 3 или Невада со Лас Вегас, тежат 6. Или, не знам, Мичиген тези 10 гласа и така.
tije glasovi, svjekoja država, u svjekoja država posebno se glasa. I ako ima, da kažem, Ednio tako osvoji 1.500.000 glasa ako ima. A drugi otako ima 1.500.000 i jedan glas. Znači samo jedan glas, u 1.500.000. Ovoj koji ima jedan glas poveće, gdje dobiva site izborni glasovi, electoral votes. Znači ako rezultatov je tesen, ti ako me pobjedeš za jedan glas u 1.500.000, u 3.000.000, gdje dobivaš site glasovi i mojte i svojte. I tako poslije se sobira glasovite. U Amerika isto tako je interesno. Neka ne postoji Oliver Derkovski. U Amerika ne postoji državna izborna komisija. U Amerika ne postoji institucija koja sevkupno gi sobira glasovite, pa kažu ovija se izbrojani, ovija volku se izbrojani, to je pobedi, to je dobiva ovakav mandat, to ne postoji. U Amerika glasovite gi broji sekoj county, sekoja opština. Znači, kisela voda si broji, pa Petrovec, pa si broji, ne znam, Zelenikovo, pa si broji Aračinovo i tako na tomu. Svekoja opština si broji glasovi. I ne podlegnuva pod nikakva jurisdikcija na nekoj povisok organ i se opštuva. Tuka praktično nas nije apsolutno to nejasno kako na luge od Evropa, kada što se... Svekoja država ima državna izborna komisija, ima se opštuvanje na oficijalne rezultati. Ima rezultat ovdje kad to ne postoji. Golem del od rabotite tamo gdje vršujete, tako naračenite popular votes, znači narodni, popularni glasovi, odnosno glasovi koji nikoj ne gi glasa, nikoj ne gi rešava, međutom glavnite medijumi kažu vat, ovo je po dobar i ovo ne je po dobar. I popular votes, praktično što ništo ne rešava, međutom ga pravi javno to mislenje, public opinion, rabota na medijumite, predstavljaju mainstream medijumite i predstavljaju medijumite rakovodeni od golemite oligarsi vo Amerika i od George Soros i od takvi, od liberalite, koji jednostavno soopštuvat koji je popodoben. Iako to ne se bazira apsolutno vrz nikakvi merni jedinici. Vrz nikakvo merenje, vrz nikakvo podatok, vrz ništa. I sve ovo jedna takva situacija se doveduva me nije da se vo tesna trka Biden i Trump, odnosno Trump i Biden. I da nikoj nikomu ne ja priznava pobedata, odnosno nego soopštuva svoj poraz. U Amerika postojat državite se podeljene na takav način crveni i plavi državi. Crveni državi se republikancite, znači Trump, plavite državi se demokratite, znači Biden. I negolemio delo državite se fiksni, sve koje se bile plavi, odnosno sve koje se bile crveni. Nekoliko te države što menjat, jedan, dva izborni ciklusa se za demokratite, jedan, dva za liberalite, za republikancite, tijak je vikat swing states, što se prevrtuvat. Po naški prevrtači državi. I tije prevrtači državi de facto ja rešavat izbornata trka. Od ti koji će i sobereš fiksnite plavi i crveni državi, znaješ koliko glasa ti nedostasuvat za do 270 i gledaš od ovija swing prevrtačkive državi koliko glasa da sobereš da doješ do 270. To je što svega se slučava među Trump i Biden. U ovoj moment Biden vodi, Trump je vozao strtok, iako glavnite državi koji, kada što treba da nabije, da se približi na Biden, se ušte se dobrojuvat. I svega, bez razlika kako ovo petok stojat rezultatite, sve dodeka jedan nego priznaje porazot, odnosno oficijalno ne ja proglasi pobedata, nema rezultat, nema finalni rezultat od izborite. Zašto je to tako? Zato što postoji institut podnesuvanje tužbi do razni nivoa na sudovi, međutom glavnata tužba je do Vrhoven sud, do Supreme Court, za koji, što sam je slučajno, nominatata
ili predminata te emisije, nešto kažu vam za naslova na toj sud, na zgradata na toj sud u Washingtonu. Supreme Court je to što rešava. Naprimer, 2000. godina trkata Bush-Gore, koja beše nerešena i sve se rešavaše na Florida i se reši u nekoliko desetina glasa, razlika. Krajno, posle tri ili četiri tuženja, odnosno prijavi pa odgovori i tako natamo, Vrhoven sud reši da ga mu pripada onaka. Bez, ne mora Vrhoven sud da dava nikakva argumentacija, neka mu pripada pobedata na Bush, iako posle istraživanja ta kaže neka suštnost tamo Al Gore imao pobeda od nekoliko stotina glasa. Međutim, Vrhoven sud, to je vrvot na rešavanje to u Sjedinjenim Američkim Državama. U ovaj moment Vrhovni sud do letoska tija 11 člana Vrhovni sud, znači tija se onaka baš top of the top u Amerika, tija 11 duši beja 6-5 protiv Trump. Se slučiva da umira jedan od njih i Trump uspeva da nametne svoja sudika, republikanka, niznimni od kompliciran sistem na inauguriranje na sudi, u Vrhoven sud. I u ovoj moment situacija da vo toj sud, vo Supreme Court, vo Ustavni sud, je 6-5 vo korist na Trump. Znači, za nadevanje je deka sekoje rešenje koje je malku drži, iako je malku da se lomi PS-e, će biti vo korist na Trump. Što mi je zborot? Site možni, Trump u ovaj moment što pravi? Bara prekinuvanje na brojenje to na glasovite u državite kada što se ušte se broja glasovite, na primjer, kao što je Nevada, a bara preglasuvanje vo državite kada što veke se izbrojani glasovite, ama je čudno, da kažem, Michigan i takvi države. I bara tamo da ima preglasuvanje. Sve dodeka to nego reši Vrhovni sud na Sjedinjene Američke Države, nema pobednik. Ne važi to što će kaže Biden ili što će kaže Trump, pobediv me u ta i ta država. Ne, ne, treba, ako je sporna država. Znači ima državi koji ne se sporni. Razlikata je povolema na 2%, na 3% i tako na tomu i tamo. Niko ne spori nikomu. Ama ako je razlikata u 100, 200, 300 glasa, u nekoliko hiljade glasa, toga što stanuva sporno, osobeno ova što sega Trump go prijavuje deka je ogromna kražba, deka se falsifikovani listčinjata, deka Sjedinjene Američke Države listojite za glasanje po pošta, što je inaku presedan vo glasanje to u Amerika. 100 miliona glasa se stignati preko pošta, deka tije listovi bile su suv žik koji ne se gleda, a listojite koji se sega brojat se bez suv žik, znači 7 falsifikat. Меѓу другото фалсификатот се гледа и во тоа што во одредени каунти, општини, да кажем од 130.000 гласа по пошта, сите 130.000 се за Бајден, нема ни еден за Трамп, барем еден да имаш тоа, како да се гласа у Кондова, Рачиново, да, у Зајас. Така да, во не е за очекување, во следниве денови, да има финален резултат, туку тој резултат преку судовите, односно преку Врховниот суд, ќе трае со недели, десетици денови, ако не и месеци. Бидејќи, по друга страна, судот нема ограничување за колку време може да го реши. Единствениот притисок го има од јавноста да ја реши, да не дојде до конфликт. Од тука натаму, и сега, в сушност, Трамп што има направено, ја доста работи објавив кај мене на Facebook, што има направено, има победа во пет потези, шаховски. Првиот потек, да постави свој судија во највисокиот суд во земјата, она што предмалку го кажав, таа се вика Еми Конет Бери. Потоа, да допушти противникот да краде на избори, што се случува со Бајден, да ги собере сите докази, неговиот legal team, неговиот адвокатски team ги и поднесе тужби и жалби, да ја извести јавноста, се обидува да ја извести преку Твитера, гледате дека
Twitter akauntot mu je pod postojanom pritisok od administratora i mu brišat, kažu da je neispravno, da je laga, da je fals i tako natamo. I posljedna ta točka peta je da se podnese žalbite, što se već je podneseni, do Vrhovni od sud i da se dobije toj proces. S ovija potezi se dokažuva deka pobedil se ogromna razlika, se otkrijeni fake news medijumite koji pravat public votes, se uništuva Biden i celata demokratska stranka. To je ova što go ima napraveno, kako se vika, napraveno Donald Trump. Sad, da li će mu izlaziti cela ta matematika? Zato što on ima jedan problem. Da kažem, na ovije izbori uspe on da da je vrati republikanska ta partija. On u 4 godini je vrati u igra republikanska ta partija koja beše vo laboka depresija. Jedan prijatelj moj što bi rekao depra. I da ja vozobnovi, međutoha realno vo republikanskite redovi ima dobar del funkcioneri koji sakrat da go vidat krajot na Donald Trump. Pa taka, senatot koji je na republikancite vo ovoj moment ne je kompletno siguren u korist na Trump, zato što može da ima nekoliko republikanci koji bi igrali protiv nego. Svega, bez razlika, sad idam malo napred pa se vratam pak nazad, bez razlika da li će pobedi Biden ili će pobedi Trump. Ja si mislel da će pobedi Trump, međutoha niko živ ne je siguran. Ne znam so koliko ljudi razgovarav u ovoj denovi. Da vi kažem da kad razgovarav so 80 ljudi, malko će bide. I to je glavno sito odstranstvo ili najgolemija del. Otim u Makedoniji, redko koji gdje razbira finesite, može biti 20 ljudi, 1, 3 i tako na to. Međutoha, bez razlika da li će tepa ili nema da tepa, Trump ili da li će tepa ili nema da tepa Biden, Biden go čeka slednava sudbina. Ima tri kriminali za koji već je go gonat i za koji će odgovarat debelo su zatvorska kazna od pričina što ima napravljeno high treason, odnosno velepredavstvo. A duri i da stane predsedatel, će se bara njegov impeachment i će dožive sudbinata na Nixon. I praktično će se ostali jedan tajan plan na demokratite, nego je od podpredsedatel u sušnost da bide, da stane predsedatel. Pa tako ima, će odgovara za famozni odsostanok vo Belata kuća sa Obama i ušte 20-tina luge, koji ima napravljeno komplot, zavera, protiv pomošnicite na Trump. Potom ima prijava za perenje pari vo Ukrajina, finansiranje so stranski pari vo kampanjata. I treto to je, koje izlaze odmah posle onije izbori, kada što Trump go ja pobedi Hillary, a to je za krijenje to na kriminalot na Hillary okolo slučajot so Bengazi. Tako da sudbinata na Biden vrti suči ne je nešto mnogo srećna, ne je nešto mnogo vesela, no vo svekoj slučaj to može da bide onako kako jedna satisfakcija za Trump, međutoha porazot svekako nikakva satisfakcija ne može da mu nadopolni, zato to je saka da pobedi. E sada, što se slučuje u ovoj moment? U ovoj moment Trump gubi odreden broj glasovi koji ga čeka se od tri državi, tamo Pensilvanija i tako natamo, Karolina. I čeka sudska završnica. Toj može, toj dodeka traje sudot, toj nema da napušti Belata kuća. Mnogo je interesno deka može da ne napušti posle toga. Znači, nema institucija u Sjedinjenim Američkim Državama koja vika ti si do danas predsjedatel, od danas ne si. Ne postoji to. Znači, ne postoji, pa ti kažem Oliver Derkovski, pa da ti potpiše da si predsjedatel, premijer, minister, pratenik i tako na to. Odnosno, ne minister, pratenik i tako na to. Ne postoji ta igračka. Što znači da mnogo lesno može da ne izlaze.
И американските закони не предвидуваат директно решение на нештото. Значи таму најсилна сила е војската. Меѓутоа шеф на војската е Доналд Трамп. Но шеф е на војската до 20 некој јануари. После тоа не е никој шеф. После 20 некој јануари, кога престанува, кога завршува 4-годишниот период, ако Трамп не излезе од тамо, Соединените Американски држави останат без влада, без извршна власт. А може тоа да го направи, бидејќи е така наилен на своите противници. Второ што може да се случи е, да кажеме, Трамп да ги добие овие, како се вика, тужбите и жалбите во Врховен суд, и да се оди, да кажеме, сакам да се пребројува во Мичиген, примерно. И му одобрува ова, и се пребројува во Мичиген и добива Трамп. Пак не станува председател. Зошто? Затоа што Бајден може да рече, а не, сакам ја, не е ова, сакам пак да се пребројува. Па и да не пребројува. И тоа иде до безвест, до момента кога не му досадува на Врховен суд, па да рече, не си ти, ти си, или не си ти, ти си председател на Соединените Американски држави. Значи, следи месеци на неизвестност. Но она што е поише од јасно, е дека Трамп не е човек кој се повлекува така лесно. Он е сам во овој момент, дури и од добар дел од републиканците напуштен. Светското бизнес лоби и владата светска во сенка е апсолутно против него и он се бори сам против сите како лав. Еден мој пријател од Јапонија, Марио се вика, добро тоа го заклучи, вика, изборите во Америка сега во вторникот беа избори, односно битка меѓу народот и олигарсите, односно богаташите. Народот е со Трамп, богаташите се со Бајден, односно со демократите. И таа битка во овој момент се води. Богатите луѓе на светот, банките, компаниите, невладините, тие разни сатанисти, педофили, разни членови на разни масонски и други групи, не сакаат да му дозволат на Трамп уште 4 години, затоа што не знаат што во овие 4 години тој свеќе им направи ним. Така да оваа борба останува многу нејасна, многу во овој момент нејасна. Сем ако, еве, после, за пола саат или пред ова, не излезе Трамп и да рече му честен победа на Бајден, или не излезе Бајден, му рече честен победа на Трамп, се додека тоа е така, Америка нема председател. И тоа е нешто што ќе ја тера во криза. Моите извори од Соединените Американски држави, кои се многу сериозни, главно се протрамповски извори, кажуваат дека може да се случи Трамп да не ја напушти Белата куќа и тогаш доаѓа до цепење на државата. Се враќа државата век и пол назад во време на граѓанска војна. И многу е известно дека може да има и такво нешто. Во овој момент, најстрашното можно сценарио е некој кој е малку под дејство на алкохол или под дрога, црнец, белец, полицаец, цивил, да е по-лесен на прстот и да земе да испука два тројца. И тогаш станува комплетен хаос, бидејќи се сите под оружје, сите се со долги цевки, сите се со автоматско оружје, сите се онака со елеци отпорни на куршуми, сите се онака наоружени максимално. Националната гарда, секоја држава има своја национална гарда, меѓутоа секоја држава има различен гувернер, има различен сајбија, различен председател, има секоја нивна република. Некој е републиканец, некој е демократ. И тоа може да биде еден голем хаос. Оно за кое ја немам одговор, у ствари имам, ама е чудно, е што во целата оваа битка во последните неколку месеци апсолутно молчат двата од трите најсилни луѓе на светот, значи сем Доналд Трамп,
predsatelitna Kina i predsatelitna Rusija. Molče, idemo nigde, ne znam da li zabražujete. Jasno je jedno, ako pobedi Trump, ima sorabotka, su site. Pa duriji su njim negoviot krven neprijatel Kina, pojit će mu je neprijatel trgovski, bi rekao. Ako pobedi Biden, će imamo svetska vojna. To je poveće od jasno. I će bide mnogo pobrutalna, nema da bide kako Afganistan ili kako Vijetnam ili nešto tako, nego će bide mnogo pobrutalna, bide ki militantni umovi na Sjedinjene Amerikanske Države ne se nagranicite na Sovjetski Sojuz, tuku se vo Sovjetski Sojuz, što znači se vo džigerot, vo bubrezite na Rusija, na Vladimir Putin. Така да победата на Трамп значи мир на планетата, победата на Бајден значи војна на планетата. Тоа е вака просто. Кој ќе победи, јас не знам. Кој би сакал да победи? Па и тоа не сум сигурен. Би било убаво да победи Трамп за да се расчисти една за секогаш со Сорос, со Соросите и така нато. Меѓутоа, па не е лошо 10-15% од мене свикат може е подобро Бајден да победи, да се спука оваа цела планета, како два пати во минатиот век, бидејќи тоа е еден природен процес. Не го предизвикува ни Миленко, нити е Миленко Гаврило Принцип, нити е било кој. Меѓутоа, со едно такво пуштање крв се враќа карактерот на луѓето кој се е комплетно изгубен. Јас сепак сум миролјубив човек, пацифист, не знам да употребувам оружје, не сум служил војска, максимум знам да пукам со воздушна пушка, ако е тоа нешто, овака, некое средство. Не се тепам, не се закачам, не се. Мене ми одговара, мене ми е симпатичен човек кој е таков миролјубив, као што е Доналд Трамп. Човек кој имал падови и растежи во животот, исто како јас. Меѓутоа, каков ќе е крајниот резултат, тоа мене апсолутно ми е нејасно. Соединените Американски држави во овој момент, големите градови пред се и пред се од сите Вашингтон, секој ден се будат и заспиваат со продавници кои се со заковани табли на излозите, затоа што се цела Америка и особено големите градови, Вашингтон пак кажувам пред се, се плашат од огромни немери, од кршење и кражби и градовите личат на воени зони. Од друга страна, кражбата која е направена на овие избори доведува до абсурди да еден од гласачите кој е пријавен и кој гласал се води дека е роден во 1823 година, значи пред 197 години. Толку години има. Ако има 197 години, значи едно 130 години земал пензија човекот, што е ќе го банкнотира пензијскиот фонд на Соединените Американски држави. Значи, има многу кражба, многу недоследности, многу балканизација, или ако е вака во Америка, ова што се случува на Балканот е американизација. Во Америка доаѓа она што Америка, односно длабоката држава, го правеше на целиот свет, а тоа се шарените револуции, немерите, спротиставени граѓани на улиците, едни за, едни против, едни против, едни за. Војска и полиција која се обидува да смири, па се обидува да фати страна, па не знае кого да слуша, не знае под чија команда е сето тоа што се случуваше во светот, нели, ние сме сведоци во Македонија, сега се случува во Соединените Американски држави. Во секој случај, во најмалку неколку наредни недели, ако не и повеќе, нема да имаме финален резултат кој победил, а кој загубил на председателските избори во Соединените Американски држави 2020. Се што ќе прочитате овој победи ова, па што даваат резултати, особено, да кажеме, што знам, CNN, BBC, дури Fox News, кој очигледно ја смени страната, стана анти-Трамп одеднаш, и никој не знае зошто, дури во пред три дена во утринска емисија им се јави Трамп. Во утринска емисија, како што ги има овие наши телевизии, им се јави, а вика вие се превртивте, значи Гардијан и така натаму, се што ќе прочитате е резултат
na uredništvo to koji su opštili, to je pobedilo vamo, to je pobedilo tamo. Ne je rezultat na vistinsko brojenje i na finalen rezultat. To ne je finalen, ne je oficijalen rezultat. Oficijalni od rezultat vo državite kada što će bide prekinato brojenje to i vo državite kada što će bide повторено бројењето, крајно ќе го каже Supreme Court of United States of America. Thank you, good night and goodbye. See you next Friday. Bye-bye.